Цените на бакарот, никелот и цинкот вртоглаво растат. Колку македонските компании од профитот оставаат во државата? Плаќаше месечно за електроенергија околу 500.000 евра. Сега цената чини околу 2 милиона евра. Кога политичарите ќе покажат солидарност со избирачите? Економска криза, нескромна влада. Да се намали бројот на министерства. Од 16 да дојдеме до 13 министерства. Никако министри без ресори. Тоа е невидена работа што кај нас се случува. Кој ќе ја составува новата македонска влада? Заев или неговиот наследник? Ќе привлече млади, повозрасни умови, луѓе што имаат капацитети, што сакаат да го вложат својот капацитет во вклучувањето во политичкиот живот. Договарање на коалициите на крај не резултираат долгорочно со никаков резултат или успех. Моџо зборува кога другите молчат. Трилинг сатирикон со „Нереално со Моџо“. Од другите несреќи што ни се во државата, струјата ќе поскапи околу 10%, така велат надлежните, и велат дека нема простор за паника, затоа што ќе има рестрикции, па ќе се калкулира тоа со цената на струјата, може сметките и помали да испаднат. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.